Речиси 5500 фирми доцнат со исплатата на платите, а 700 воопшто плата и не поделиле, поради што од страна на УJP нивните сметки се блокирани за присилна наплата. За септември 2023 година, обврска за МАПИН немале исполнето 68.893 илјади работодавачи за 552.193 вработени лица. Од нив платена пресметка имаат 59.708 работодавачи за 535.058 вработени лица, од кои 47.116 работодавачи за 462.017 вработени платиле во законски рок до 16 октомври, а останатите платиле со задоцнување. Изјави директорката Лукаревска. Проблемите на голем број компании, според Лукаревска, продолжиле и во следниот период. До 7 ноември пресметката не ја платиле 3730 работодавачи за 8673 работници, додека 5455 работодавачи за 8462 вработени лица воопшто не поднеле пресметка за октомври годинава. Со реализација на обврската кон МАПИН, пресметките за нето платата за септември доцнат 3945 работодавачи. Дополни Лукаревска. Најчесто неисплатени или плати што доцнат има во секторите угостителство, товарен и патен транспорт, адвокатски дејности, одржување и поправка на моторни возила и други.